Во Битола, звездата на овогодинешниот Манаки е сигурно најбараната актерка во моментов и една од најголемите на сите времиња, Жулиет Бинош, која иако во овој период активно е вклучена во светската промоција на филмот Облаците на Силс Марија, гостувајќи на голем број еминентни фестивали како што се Кан и Торонто, ке ни дојде во конзулска Битола. На денешниот прес беше соопштено дека токму Облаците на Силс Марија, филм напишан специјално за Бинош од страна на режисерот Оливија Асаја, ќе биде прикажан во нејзина чест на свеченото отварање по церемонијата на црвениот тепих пред Центарот за култура во Битола, при што ќе ја прими специјалната златна камера 300 за особен придонес во филмската уметност. Името на француската актерка е поврзано со огромен број примери на нејзиниот вонсериски артистички потенцијал. Филмовите наградите распоредени пропорционално во целата децениска кариера се само дел од приказната. 58 филмови, 28 награди од буквално сите фестивали кои значат во светот на филмот, меѓу кои и Оскар за најдобра споредна улога во Англискиот пациент од 96-та на Ентони Мингела. Втората Оскаровска номинација, овој пат за главна актерка, е во светскиот мегахит на Ласе Халстром од 2000-та, Чоколадо. Во тандем со Джони Деп на екранот, за оваа прекрасна романтична историја, Бинош стана прв двоен носител на Европската филмска награда за најдобра актерка. Европскиот Оскар прв пат го освои во 91-та со Љубовниците на мостот на Леос Каракс. Со заверена копија од 2009-та ја освојува наградата за најдобра женска улога на Канскиот фестивал и во 2010-та станува првата актерка во светот која ја носи тројната европска круна. Венеција ја доби со Три бои сино, Берлин со Англискиот пациент, Кан со заверена копија. Им помага на децата од светот бидејќи е кума на 9 сираци од Камбоџа. Финансирала градба на дом за деца без родители преку добротворната организација Децата на Азија. Социјално ангажирана е преку Новинари без граници, кога е политички активна. Ги брани ставовите што смета дека треба да ги брани, како барањето да се ослободи притворениот ирански режисер Јафар Панахи. By telling their stories and sharing their pain, the victims find some measure of relief. This is Anna Malan for SABC signing off. Бинош е родена во Париз на 4. март 1964-та, како ќерка на скулпторот и режисер Жан-Мари Бинош и на актерката Моники Вет Стален. Живее во предградие на Париз со двете деца, Рафаел 20 години, кој е син на професионалниот нуркач Андреал, и ќерката Хана 14 години, чиј татко е актерот Бенуа Межимел. Добитник на специјалната награда Златна камера 300 за особен придонес во светската филмска уметност е Лука Бигаци, а добитник на наградата за животно дело Златна камера 300, англичанецот Крис Менджис. Два македонски филма ќе ги имаат своите премиери, До Балчак на Столе Попов и Децата на Сонцето на Антонио Митрикески. Вкупно 76 филма во 8 категории ќе бидат прикажани на фестивалот годинава, меѓу кои и Омаш на Милчов Манчевски. Годинешниот јубилеј ќе се одвива под слоганот «Кон звездите».